Доброе утро, почитувани слушатели на радио Лидер, още едно издание на Еспресо со Златев. Боцерски, добро утро. Добро утро и за тебе. Ја, знаеш, ова може досадни кем бидеме на луѓево со политиколошкиве муабети, еден ден анализираме, следниот ден сега панкети ке подфатиме. Знаеш како ми доаѓа ова? Не знам, дури ептену стручени сме што YouTube не вади, сами не вадат, иако ние викаме дека сме политика, не вади у сектор education. Навистина? Озбилно, да, као едукативен добро, канал не третира YouTube. Па, види, вчерашна емисија е една од оние кои што треба да се издвоиме за гордост, затоа што начинот на кој што ги поминавме сите кандидати беше баш онака... Едукативен. И денес имаме едукативна емисија. Добро утро за професорот Владимир Божиновски. Добро утро. Пред емисијата тоа се шегувавме. Еден од редките луѓе од кампусот кој доаѓа тамо кај судовите што практично работи. Другите повеќе се така теоретичари, мислители, големи и така натаму. Божиновски едини практично работи, нели? Со истражување на јавно мислење, со сондирање, со истражување на пазарот и слично. А добро, е зависи, значи, во која насока се определиле професорите кои што се и на правниот факултет и на филозофскиот. Има, се разбира, има и од економски, и од филозофски, и од, па и од правен факултет кои што и го работат она кое што го предават. На некој начин ти дава искуство и помага и полесно на некој, да им се пренесе тоа знаење на студентите. Сервинг, односно истражувањето на јавно мислење по светот знае да биде и посебна категорија научна. Дури има и магистерски студии каде што буквално за тоа ве обучуваат само. Како да истражувате јавно мислење? Кај на се уште не сме стигнале до таа фаза на нашите универзитети? Добро, има, значи, има предмети кои што се насочени кон тоа. Значи, имаме методологија на политички науки, каде што е освен не е само обшта методологија, така. Освен она обшта методологија како треба научно да се истражува, се офатени и истражувањата на јавно мислење. Така да не, но... разбира дека мала држава за мал пазар не е тоа толку интересно како што, например, е интересно во САД. Да. Таму се живо се испитува во реално време. Ако вие сега, например, до избори еднаш неделно правите анкета за рейтинзите по изборни единици и тоа е во Македонија револуционерно и никој не го направил до сега, таму секој ден се испитува. Ама не е прв пат ова, кога што знам така? По изборни единици да правиш анкети? Не е прв пат, но генерално прв пат имаме еден проект кој што обезбедува континуирано истражување на јавното мислење до изборите. Затоа одлично, што... значи ова мора да го поздравам, затоа што вечерва ке има емисија, само да знаеш, Лепчо. Двајца протагонисти денешни твои во студио се во таа емисија на Македонска телевизија. Мислам дека проектот на овој што го тера МТВ доцни едно 25 години сигурно. Добро, битно стигнал. Стигнал, добро е. Yeah. Може ли да ни објасниш, Владимир, зашто станува збор? Сега јас се извинувам, генерација сме со професорот Божиновски, што му сувретим на лично име. Во твојот случај малку по-различно, Лепчо, нели? Затоа се поинаку се обраќаш. Апсолутно. Значи, идејата беше како да се обезбеди едно посеопфатно и континуирано истражување на јавното мислење во однос на овој предизборен период, каде што ќе се следат движењата и поддршката која што имаат политичките партии и председателските кандидати за овие двојни избори. Затоа што на во предходните изборни циклуси ние се разбира дека објавувавме истражувања, но можеш да објавиш со собствени средства едно, можеш две, можеш три истражувања, не можеш секоја недела да објавуваш истражувања. И со оглед дека и нема толку, би рекол, институти и агенции кои што се
насочени кон политички истражувања во Македонија. А, ние за изборите бевме на некој начин ограничени на можеби, ако сум оптимиста, десетина анкети кои што ќе излезат пред изборите. Тоа е максимум. Колку луѓе работат на оваа работа? Колку луѓе има во тимовите кои ги спроведуваат овие анкети? Ние ве гледаме вас и го гледаме Петар Арсовски со вас, нели, скоро секоја недела како на МРТ коментирате, но веројатно таму има во позадина еден тим од колку луѓе кои работи. Има. Кој што ги спроведува анкетите? Кој ги спроведува анкетите? Сигурно тие... околу 40 луѓе се. Статистички ги обработува, да, и така натаму. Околу 40 луѓе сигурно. Значи тука се анкетарите и луѓето кои што се додолжени за организација, луѓето кои што потоа ги прават анализите, каде што се споредуваат податоците, се компарираат, се прават тие крос табели, се прават, се прави вейтингот, односно пондерирање на резултатите. Што е потребно за да се добие, нели, еден квалитетен производ на крај, односно прогноза во однос. Ние едве чекаме кои излегуваат тие резултати, особено сега неделиве. И пошто многу малку луѓе во Македонија знаат Google да користат и да напишат, нели, don't model калкулатор, мене чим излезат вашите резултати, едно 15 души на Viber ми пишуваат: "Ајде, ајде, стај ги во don't of model да видиме попратеници." А вие стално на крај кажувате, нели, од кога ќе поминат сите изборни единици, па еве да ви сугерирам, можете ли по секоја изборна единица баш кога ќе се објавува и бројот на пратеници да го објавите, ја да си ја намалам работа, не за друго, знаеш. Не, види, ние имаме секоја недела по две изборни единици, се објавуваат и анализираат и коментираат, и четвртата емисија од циклусот всушност се посветена токму на тоа, на една кумулативна, збирна би рекол, анкета од овие 6 изборни единици, каде што се презентира и донтовиот, односно бројот на пратеници, прогнозата за бројот на пратеници според донтовиот модел. Затоа и е така. Многу е поинтересно кога вие ќе ги имате финалните резултати и ќе ги извадите сите пратеници за сите изборни единици, отколку нели да иде. Ние си правиме паралелно табела како ќе објавите, да, по изборна единици, во таа изборна толку има овој, толку има оној, па се расправаме, некој рачно ги пресметува, некој со како се вика? Excel имам. Ја со Excel. Например, ти на апликација. Ја на апликација сум малце по-софистициран. Има некои рачно ги пресметуваат, нели? Е, па рачно што не е нешто многу комплицирано. Да, рачно е, меѓутоа ментална вежба е, зашо да не? Донтов модел? Па да. Е, па да. Знаеш, математиката секојаш е добра за менталното здравје. Може така да кажем? Да, ние во Македонија имаме и посебна насока во математиката, да, тоа е заева математика. Да. Не, пардон, може да кажем, секунда на квадрат, математиката беше... е секојаш добра за менталното здравје, додека не треба да си пресметаш камата во банка. Тука може да биде. Ја камати на памет рачунам, не знам зашто. Така ми иде. Ајде одиме сега, професоре, со една битна црта, еве тука. Нашата математика во Радио Лидер покажа дека апсолутен фаворит е ВМРО-ДПМН, дека СДСМ, можно е, види, можно е кога зборуваме за СДСМ на овие избори, главен победник да биде Радмила Шекеринска. Знаеш, да, мислам дека ќе одат под Радмила Шекеринска. Е, ме фати нешто, брат. Резултат, да. Значи, тоа е можно, значи, можно е таа конечно да не биде најлошиот резултат на СДСМ. Има ли шанси ВМРО до 61 да стигне? Еве вака, да. Има ли пат ВМРО до 61 и кој е тој пат? Е, но сами досовет на изборите 61. Можно ли? Сега имаат 54, 53, не знам како излезе последно, уште, да, не е дообјавено, но има ли шанси ВМРО сами досовет 61 пратеник? Значи, овие сега кои предпоставки за бројот на пратеници се базираат доколку, нели, утре или следната недела има избори. Во зависност од тоа како ќе излезе првиот круг на председателски избори, кој што ќе биде една, еве да кажеме, една сеопфатна анкета на граѓаните, нели, во Македонија,
ќе се создаде одреден буст за оние кои што ќе освојат повеќе, и од друга страна ќе се создаде една, би рекол, едно разочарување кај оние кои што нема да ги исполнат очекувањата на своите избирачи. Како ќе се движи тоа расположение на граѓаните по правиот круг на парламентарни избори, треба да го видиме, нели, тогаш, затоа што сега, од сега не можеме да ги дадеме тие предпоставки. Но доколку разликата помеѓу Силјановски и Пендаровски е, кажеме, над 100.000 гласа, која што е една, би рекол, бројка која што во Македонија представува сериозна победа или сериозен пораз, зависи од која страна го гледате, тогаш е возможно да се додадат дополнителни гласови на контото на ВМРО-ДПМ. Колку ќе биде тоа, се уште нели не може никој да го предпостави, тоа ќе може да се види дури после. Но професор, после, што е, и ова го кажам, да, само нели во случај да се случи не само победа на Силјановска, туку таа да биде убедлива победа, односно убедливо водство во првиот круг од претседателските избори. Пендаровски вчера ве, тоест не вас, вчера го критикуваше ВМРО Пендаровски, вели тие ги покажуваат само анкетите од првиот круг, затоа што доколку ги покажат анкетите од вториот круг, јасно е дека јас повбедувам. Тоа е тврдењето на претседателот Пендаровски. Како ќе го прокоментирате? Точно ли е тоа, за да знаеме и ние да се позиционираме, да го поддржиме? Ние сме секогаш на страната на победникот. Доколку, факт, нели, стварно победува во вториот круг? Ја не знам за кои анкети на ВМРО говори Пендаровски, но единствени анкети во изминатиот период кои што се објавуваат во јавноста се нашите, односно на МРТ и на ИПИС. Точно, значи анкетите кои што идат на објектив секој вторник од 8:15 часот. И со оглед на тоа, јас неколку наврати го споменав, а ќе го споменувам и понатаму. Ли? Имам едно контрапрашање до Пендаровски. Доколку он смета дека, не знам, СДСМ е во водство, затоа што он така каже дека СДСМ е во водство, дека, не знам, он ќе победил така натаму, според некои анкети, јас би го замолил само да каже кои се тие анкети и каде може да ги видиме тие резултати. Затоа што ако тврдите нешто, тога што треба да го подкрепите со одредени податоци. Да не излезе сега, мислам, ја нема да се спуштам на нивото на Пендаровски да кажам дека он лаже, како што он говори, нели, за, не знам, анкети некои. Нема да се спуштам на тоа ниво, но еве ќе го запрашам, доколку навистина постојат истражувања кои што прогнозираат победа на СДСМ, он говореше за некои, не знам, 50 пратеници ќе имале СДСМ и така натаму, тогаш рете да го посочи изворот. Доколку не се случи тоа, можеме да говориме за некаква аргументација или за некакви анкети или за некакви прогнози кои што произлегуваат само од говорот, политичкиот говор на кандидатот за председател. Тоа е целиот проблем кај нас, што често пати се прави обид да се лиферуваат одредени податоци без притоа да се има какви да се аргументи. Ние новинарите, иако тоа не важи, не е баш така, ние новинарите имаме тенденција да им кажуваме на политичарите дека кога се расправаат со нас, исто како да се расправаат со народот. Сега кај нас тоа може и да не важи, затоа што секој човек си има своја агенда, па така и новинарот, но во однос на резултатите од анкетите, кога вие полемизирате со резултатите од анкетите, вие полемизирате со луѓето кои кажале нешто на телефон во теренска анкета или така натаму, знае. Може да не ви се допаѓаат, може да ви се допаѓаат. Во целиот свет, не знам, сум прочитал литература претежно од Соединетите Американски држави, каде што буквално политичарите ги моделираат своите програми, своите ставови, моделираат што ќе кажат денес на телевизија врз база на тоа што вчера го измериле анкетарите што мисли народот за одредено прашање. Види, анкетите се инструмент кој што треба да им помогне на политичарите да се обидат барем да создадат програма, кампања и говор кој што ќе им помогне да ги надминат недостатоците
што се појавуваат во анкети, се однесуваат на нив или нивните политички опции и така. Е нас, политичарите, особено оние кои што не стојат добро на анкетите, наместо да ги земат тие истражувања во предвид и да се сменат себе си, да се обидат, малку поинако да се представат пред граѓаните или да работат во корист на граѓаните, а со цел да добијат поголема поддршка, они најчесто нели ги критикуваат самите анкети и се обидуваат да полемизираат со самите анкети. Не биле вакви, не биле добри, не било тоа така. За сега да дојдеме во ситуација каде што човек кој што е во моментов на функцијата председател на Република Македонија, да излегува и да кажува анкетите биле, не знам, не биле точни, биле лажни, биле вакви, ја имам други анкети кои што кажуваат спротив. Колку вие изнесете такво тврдење, не смеете да си дозволите, а да не ги објавите тие изнесување. Дај да ги видиме, да. Затоа што не може вие да тврдите нешто без притоа да имате никаков аргумент. А ја искрено не сум видел истражување во изминативе две години, буквално не сум видел истражување, кој да е, каде што се дава предност на владеачката СДС. А, ебе, искрен да бидам, значи, знаеш дека не го сакам овој тип на муабет, меѓутоа, остават, нели, секој од нас има различни страсти во животот. Мене ми е, меѓу другото, следење на политиката и на политичкото. Ме интересира не само ова што се случува кај нас, него што се случува во други земји. И во случај на демократски избори, ебе, јас стварно не се сеќавам. А од 80-тите следам избори. Не се сеќавам на ситуација кога имало кандидат кој што може да направи пресврт, кој што во рацете има анкета која што покажува дека има пресврт и која што не е објавил. А меѓу другото, еве, една од лекциите која што ги предаваш на факултет, кога станува збор за испитувањата на јавното мислење, е, еве, нели пак едукативно зборуваме, дека анкетата има когнитивно, на македонски спознена улога, значи да дознаеме што се случува. Меѓутоа во политиката има една манипулативна црта. Што е манипулативната црта? Не е дека ги се интервенира во резултатите, меѓутоа тој што има предност ја објавува анкетата со цел да засили предноста, да ги мобилизира неговите поддржувачи и да ги деморализира поддржувачите на другите. Ова што го зборам до шеска имам за тарица, добро. Значи, уште памтам од факултет. Не ти ставаат за ова шеска, шо ти е на тебе? Добро да се, уште помнам нешто. Ова е основно образование, средно таму при крај четврта година, граѓанско. Не, не за граѓанско не има. Ова факултетка е влајко на која ќе се извини. И сега сакам да прашам. И сега сакам да прашам, еве, од таму не ми е чудно. Која е логиката? Во случај кога очигледно е дека деморализирано е гласачкото тело на СДСМ со оваа цела серија на анкети, со кризата на пасошите и така натаму, која е логиката да не се објави испитување кое што покажува дека има пат за победа и кое што може да ги мобилизира и гласачите на СДСМ и потенцијалните гласачи на Пендаровски? Еве, дилема ми е. Не знам дали ме разбираш. Многу едноставна логиката. Не постои такво истражување. Е, имено. Тоа го чекав како одговор. Значи, види сега. Анкетите не може да создадат перцепција, туку анкетите ја мерат веќе постоечката перцепција. А со цел да се избегне каква и да е пристрасност на истражувањата кои што се објавуваат, најчесто истражувањата, повторно земјата, на пример САД, не е само САД, и Европа и сите држави. Најчесто се прават во една соработка помеѓу агенција која што истражува или институт и медиум. Тука е таа непристрасност на тие анкети. Значи, ти си објавуваш национален медиум. Точно. Ти си ги објавуваш без разлика кој е во предност, кој не е во предност, зашто е во предност и како е во предност е друга работа. Но без разлика кој е во предност и без разлика дали, не знам, на некоја партија и одговара или не одговара, тие истражувања се објавуваат. Затоа што е проблем ако ти имаш некаква соработка со политичка партија и треба да објавуваш анкети, ако на таа политичка партија не ја одговара тоа што ќе го види анкетите, ќе каже, абе, не објавува или не да ги објавам. И затоа се прави на медиум,
каде што ти знаеш и имаш сигурност дека тоа што ќе биде како резултат од истражувањата и ќе биде објавено. Така се прави во цел свет. И во САД, например, најчесто анкетите идат преку институти и агенции заедно со одреден медиум, дали ќе биде тоа New York Times, дали ќе биде, не знам, NBC, дали ќе биде Washington Post, не е битно, но идат заедно, заедно и преку медиум. Тоа е цел. Значи да бидат граѓаните информирани за она што се случува и да бидат политичарите информирани за она што сакаат всушност граѓаните. Сега, вие доколку сакате да создадете перцепција, а перцепција треба да создадете преку вашата работа и преку политички одлуки. Таа перцепција не може да создадете или да ја смените преку тоа што ќе кажете, а имам ја некои анкети кај што кажуваат ја дека вода. Затоа што првото прашање што произлегува тука и за кое што се надевам и дека ќе го прашате Пендаровски, е добро, посочете ни кај се тие анкети за да можеме и да ги објавиме, да ги скоментираме и така натаму. Не, да видиме внатре каде е тој скриен... скриен потенцијал на СДСМ, кои се тие, кој е профилот да. На тие луѓе кои што ќе има дадат нема поведата. Не, не е битно дали е СДСМ или ВМРО или која било друга партија. Доколку имате одредени тврдења, ќе мора да го подкрепите тоа со некаков аргумент, инаку сте несериозен. И сега, иако знаете како повторно Пендаровски ретерираше од таа првична изјава, значи прво он кажа, не знам, на анкетите водело СДСМ и он водел така натаму за вчера да ретерира, да каже, еве, јас сигурно победувам во втор круг, па ќе идеме утре што ќе се деси. Знаеме, ги знаеме тие, тие би рекол, процеси на промена, на целосна промена на мислењето на Пендаровски од, да речеме, времето кога се подпишуваше преспанскиот договор, нели прво беше ние не менуваме устав, не менуваме име за после, еве тоа е најдобро за Македонија. Па после, нели како беше, ја немам никаков не подпишувам каков бугарски предлог неприфатлива за Македонија, па после недела дена да излезе, ова е најдобриот предлог што го имаме, или јас нема да се кандидирам за председател на Македонија, па после половина час да излезе дека, не било така, ќе се кандидирам за председател. Тоа е проблем за политичар, бидејќи меѓу другото граѓаните сакаат конзистентност. Дали се сеќаваш? Доколку немате конзистентност, и доколку го менувате вашето мислење во зависност од расположението... Дали мислите да речеме дека не е хендикеп за Гордана Силјановска-Давкова тоа што таа веќе еднаш изгуби од Стево Пендаровски? Не е мал работа за изгубите од Стево Пендаровски? Стево Пендаровски изгуби од Ѓорги Иванов, ако се си... 14-та. Околу 100... Првиот круг беше, мислам, 100.000 гласови разлика. Да. Вториот беше 200. Значи, 2019-та, во првиот круг, гласовите на Пендаровски и Силјановска беа изедначени. Добра шанса во вториот круг е да победи. Со сите контроверзи за улогата на ДУИ... Дали... Но во вториот круг, да. Со оглед дека тогаш и ВМРО и СДСМ беа многу поизедначени, гласовите на коалицијскиот партнер на СДСМ отидоа кај Стево Пендаровски и он однесе победа од околу 5. Ивица, таман имаме човек со математика, изборна шебави. Не, чека, знаеш, забрав да кажам дека ова што го кажува за Пендаровски професорот ми личи на она кога една, се сеќаваш, една позната македонска новинарка Самоли во иднина, сада сама кога, после секоја изјава на Зоран Заев, да пушта упатство за употреба на изјавата, затоа што нели а излезеш он со изјава која беше вршителна должност председател додека Бранко чекаше нели да му заврши мандатот, а излезеш он со изјава после недела дена се објаснува што сакал да каже. Така што мислам дека ова е традиција во СДСМ и дека треба и за Пендаровски покрај изјавата да има и упатство за употреба приложено. Како толковник, толковник, да. Види, толковник, мислам, да. Не, толковник, мислам да. Не е толку упатство за употреба во случајот на Пендаровски потребно, колку што е потребно рок на трајање. Или имаш таму едното е ова друго. Значи, рок на трајање. Не, не, да. Не гаранција. Рок на трајање, како што имате, на пример, на млеко и други производи, нели, употребливо до... Така и овде треба после секој изјава да има талмути тора, едното беше толковник на така беше, како беше. Ебе децава која праќаат се нели пораки на тие мреживе и она ли ја притиснаш и една секунда или 5 секунди да видиш нали фотографијата, друга така и ова.
Значи на крај да пишува, оваа изјава не важи по 11.55 денес. Не. Или како? Не. Баш како на производите. Употребливо до. До. Да се знае. Ама и час треба тука, не само датум. Добро. Па со оглед на оној, она комична ситуација што излезе кога Пендаров скрече не се кандидирам, па за половина час излезе неговата преслужба и кажа, абе не мислил така председателот, за после два часа да каже, не знам, најверојатно или може ке се кандидирам. Да, треба да стои и час, може би и минута во случајот. Знаете како, конзистентност е многу важна во политиката, бидејќи ти треба да стекнеш како политичар доверба помеѓу граѓаните. Ајде да направиме се една друга анализа. Доколку го ја немаш таа конзистентност, тогаш како очекуваш граѓаните да те веруваат на што било што ќе ветиш? Бидејќи другиот ден можеш да го смениш своето мислење. Во Македонија политичарите познати се по неисполнети ветувања, затоа сме тука кај што сме генерално. Доколку се исполнеа сите ветувања што ги дадоа досега на сите избори, да ги собереме сите програми Ивица, мислам дека Луксембург, Лихтенштајн, Швајцарија ќе ни завидуваа досега, но... Бе, добро, ман, па што е по-различно од другите земји се? Па добро се. Негде е по-малце по-различно, негде е повеќе по-различно, зависи од квалитетот на земјава, се, например. Не, види, Не велам дека мора да се исполнат 100% од ветувањата, затоа што не може да се исполнат. 20% да се исполне Швајцарија ќе бев. Она што е значено е дека барем да се исполни 20, 30, 40, 50, 70, 80, не е битно посто од ветувањата. Но она за Македонија што е најбитно е да не се прави нешто спротивно од тоа што ќе го вети. Значи, вие може да исполните дел од ветувањата, дел може би ќе останат за следниот мандат, да кажеме. Но најважно е да не правите нешто кое што ќе биде во тотална спротивност со тоа што ќе го ветите. Например, имаше еден вети пред прошлите избори, летачки магнетен трамвај. Ни доволно е трамвај да имавме се. Ме разбирате се, ние немаме ни летечки, ни магнетен, а немаме ни трамвај. Мене се уште, да ти кажам, и пловен вардар исто ветија дека тука ќе се правило со продови. Мене се уште ме радува, мене се уште ми е восеќавање на првите полски избори, имаш најдобро ветување, една мала политичка партија, вели, полјаците велат немаат пари. Нас не изберете ли? Ке испечатиме пари, ке ви ги дадеме, ке имате пари. Ете, тоа беше имаше, наветување. Не, имаше сега и СДСМ се прослави, рекоа, нуклеарки ке граделе. Мини нуклеарки, технологија која се уште е во зародиш. Ме разбирате, значи да, и постои нешто таму се прави. Ама... Откога го изградија Чебрени галиште, да. Откога го заврши автопатот, сега ке градат нуклеарка. Мини нуклеарки. Газоводот прво треба да не. Заборави да и на газоводот. И нормално пругата кон Бугарија. А у меѓувреме пруги до Битоло не функционира, но Божиновски да го оставиме тоа на страна. Ние постојано тука анализираме, полемизираме секоја сабајле. Постои ли шанса во вториот круг председателските избори да немаат цензус? Затоа што од една страна го имаме Дуи, кој отворено веќе заговара дека веројатно нема да подржи никој во вториот круг и дека веројатно треба веќе да се бира председател во собрание и може да ги бойкотира вториот дел од изборите, тоа Ахмети онака отворено го кажа. А од другаста страна, автор на таа идеја е Арбен Таравари, односно сега предводникот председателски на албанската опозиција. По Божиновски прашањето ми е, доколку бойкотираат, нели, албанците во вториот круг, што во овој момент е можно сценарио, може да се случи да пропаднат изборите, односно да нема 40% излезност? Види, не верувам дека ќе бойкотираат, затоа што и они сакаат да прават коалиција по тоа, нели, и да бидат дел од владата. Но барем, математички? Барем едниот кампус. Но доколку еве, повторно, доколку се случи и тоа, мислам дека повторно ќе има цензус, а тоа е само заради тоа што имаме парламентарни избори заедно со председателство. Доколку немавме, доколку изборите беа двоени, тогаш можевме да стравуваме. Сериозно да се загрижиме дека ќе биде исполнет цензусот, што од друга страна ме враќа на она стара заложба, не само моја, туку на повеќе луѓе, би рекол, кои што се вклучени во овие политички процеси во државата, а тоа е дека
сериозно треба да седнат партиите и да го намалат или укинат цензусот и за председателски избори и за референдум. Затоа што во држава која што е имиграцијска, значи каде што имаме иселување, не е само Македонија и цел Балкан, иако кај нас во последно време имаме големо интензивирање на тоа иселување, а ви имате избирачки список кој што не соодветствува со бројот на жители присутни во држава. И доколку поставувате цензуси, тие се најчесто или не остварили, или се толку високи што многу тешко може да се постигнат. Например, кај нас цензусот за председател 40%, со оглед на луѓето кои што живеат во држава, бројот на потенцијални гласачи, е над 50, над 55%, може би повеќе. Цензусот за референдум кој што е 50%, е над 65%. Реално, со оглед на бројот на луѓе кои што живеат во државата. Ние немаме 1.750.000 гласачи, колку што ако не се лажаме последниот избирач, според последниот избирачки список. Ние дали има 1.300.000? Не, факт е тоа, меѓутоа, друга страна не може на тој еден граѓанин што има државјанство да му го одземе право на глас. Не, па затоа велам. Не, ама ја не, да. Види се, ја не велам на прво не смееш да го направиш. Да. Тоа ја ова го зборев и 2016-та кога СДСМ ги одложуваше изборите заради избирачкиот список. Бил голем, да, затоа што сме имиграцијска држава. И го и во Србија е голем, и во Хрватска, и во Грција, и Бугарија, така натаму. Не само тоа, види, Хрватска, значи, и Италија имаат поголем избирачки список од жители. Со значи, се имигранти, според... пази. Да. Значи, значи, јас затоа ви велам, јас не велам дека треба да се интервенира во избирачки список. Да се интервенира во тие цензуси. Затоа што во моментов референдумот како најдемократски чин на непосредно одлучување на граѓаните практично е блокиран, затоа што тие 50% не може да се исполни. Колку според вашите анкети може да очекуваме, еве сега, да ги тргнеме албанските кандидати на страна, нели? Еве, теоретски заговараме, тие ќе бойкотираат. Колку гласови не, во првиот, да бойкотира, во првиот круг може да очекуваат Максим Димитриевски и Билјана Ванковска? Како, нели, двајца други македонски кандидати, условно кажам. И Стефче Акимовски е тука. И Стефче Акимовски, се извинам, значи, го, најважниот го заборев. Значи, видете, тоа ќе го покажат анкетите, на ова прашање ќе можам да ви дам одговор за некаде следниот вторник. Затоа што тогаш ќе имаме она кумулативна анкета од вториот циклус, после ќе имам и трет циклус. Но сега ќе можам да ви кажам како стои работата во моментов, некаде, некаде следниот вторник, во зависност се разбира од поддршката. Сега за сега поддршката на, да речеме, Ванковска е отприлика колку што е поддршката на Левица. Димитриевски има повисока поддршка генерално од поддршката која што има партијата, нели знам, односно движењето. И Стефче Акимовски, нели, се појавува исто, веќе се појавува како, како кандидат кој што ќе освои одреден број на гласови со оглед дека, нели, ко помена оној прак од 10.000 собрани подписи. Сега, како ќе биде кумулативно предпоставката за бројот на гласови, некоја предпоставка, иако јас вообичаено не сакам да говорам за бројки, повеќе се сакам да говорам за проценти, затоа што сепак спроведуваме истражување, ова се предпоставки. Знаете како е, плюс минус 3%, 3% се 40 нешто илјади гласа. А во однос со ова на маргиналната грешка. Е, ја но, мислам дека има некаде околу 80.000 гласови Максим Димитриевски, а Ванковска мислам дека ќе биде под 50. Можеме да дадеме некаква прогноза во проценти, еве, ако сакате слободно, може да ме контактирате следниот вторник за да дадеме некаква, да речеме, кумулативна процена на гласовите кои што ќе ги освојат Максим Димитриевски, Билјана Ванковска и Стефче Акимовски. Идите ми се допаѓа вака која несигурно не сака да зборуваат луѓето, обично кај нас и да нема некоја проценка од ракав извади некој како му се свига, како ја, например, што ги кажав од ракав, буквално, како се вика, цифриве. А всушност, добро, ма ти можеш тоа. Значи, не, ја не од ракав, ја ова го кажувам од интуиција. Добро, да, ма можеш тоа да го стоиш. Две науки, една, нели, емпириска, друга што на духовно ниво, на едно повисоко, на маговско ниво ги доживува работите, ја така некако пресметав. Одиме со кратка пауза за реклами,
по која се враќаме во вториот дел, е, гледаме дека пропаднал пеколниот план на Али Ахмет и математички го пропаднавме. Постојат многу луѓе кои гледаат фудбал само кој има значаен настан во Лига на шампиони, веројатно така и со политикава. Сега баш гледаме бројки колку не е изголемена гледаноста, веројатно поради тоа што доаѓаат избори. Инаку... И ова е добро, тоа значи дека луѓево, малку сме тие што се труеме со политика цело време, знаеш. Луѓе, ова сега пред избори ки седнат и ги почнат да си гледаат. Инаку, додека бевме на пауза, ми се јавија од некои наши пријатели, кои што се наши редовни гледачи и слушатели, и велат, абе, зошто ви има само на интернет, а нема во етерот, да, и сега подсетиме, да подсетиме, мораме. Имаме ничо. Нова фреквенција, 98. Чекай, како беше? Точка 1. 98.1, почитувани слушатели, и и сигналот ни е феноменален, имаме си, купивме и ново предавателче. Да, дури и во Карпош и Ѓорче сега сме окей. Сега сме, да. Дури и Пола Сопиште фаќа, иако е оттаде водно, а нас ни е предавателот на средно водно, на Кајтетово сме поотворени, морам да кажам. Искрен, тој дел од Сарај, само штета што во Сарај изгледа многу не слушаат рок-н-рол. Али, тоа е тоа. 98.1, така? 98.1. Запамтете, ја не можам да ја запомнам, почитувани слушатели. Нели Радио Роса беше 98? Тоа е најновиот мерџинг на македонската политичка медиумска сцена. Што се случи, ние ја изгубивме нашата фреквенција, добивме ова и тоа е тоа. И продолжуваме сега со истата најдобрата музика во Македонија и најдобрата музика и најдобрата политика. Тоа е синонимот за Радио Лидер. Божиновски, колкава штета можат да нанесат помалите политички партии на ВМРО-ДПМН? Јас, многу ми ме критикуваат поради тоа што јас сум цврст промотор на бипартизмот, затоа што гледам дека сегде у светот каде што има бипартизм, има стабилни држави. Дали зборуваме тука за Соединетите Американски држави, дали зборуваме тука за Велика Британија, дали зборуваме за други нели примери, кај што има бипартизм, има еден национален интерес кој ќе го следат двете партии, се доволно способни за тоа и ќе тераат. Холандија и Скандинавија? Е па добро се. И Швейцарија? У Белгија со години не формираа влада. Се. Не, ја викам Холандија, Холандија, Скандинавија, ти ги набрав убаво и Швейцарија, не ја кажав Белгија. Поради отсутството на бипартизмот во Европската Унија, ние гледаме дека геополитички денес Европската Унија нема никаков унифициран став, нема своја надворешна политика, нема не, ништо. Не е ради тоа. Е, па се ради тоа. Да имаш бипартизм, да имаш силни држави, тоа е моја мислење, идеологија. Ајде, нафрлиме што е. Каква штета прават малите политички партии? Поинако треба да се постави тоа. Прашањето е, знаеш како, политичка штета може да ти нанесе одредена партија која што црпи од твоето гласачко тело. Например, тоа му се случи на ВМРО-ДПМН во 2006 година, кога ВМРО Народна партија, од поранешниот лидер Љупчо Георгиевски, директно им оцепи околу 60-70.000 гласови од партиското, партото гласачко тело на ВМРО-ДПМН. Тогаш можеме да говориме за политичка штета. Но, доколку имате политички партии кои што ќе соберат гласачи, кои што не се дел од тоа ткиво на ВМРО ДПМН во случајов, и не може да говорите за политичка штета. Чи, оној гласач кој што е наклонет кон ВМРО ДПМН, ќе гласа за ВМРО ДПМН. Професор, го спомнавме ние донтовиот модел. Пример, ако Левица освои 5 пратеници, ако освои 50.000 гласа, по донтов модел, ако не ги освои тие гласови, ќе одат најголем дел од нив, благодарение на моделот, ќе одат кај први. Не, ама тоа тогаш ќе се распределат тие пратенечки места кај сите политички партии. Значи, политичка штета се прави само во случај доколку одредена партија кине директно од гласачкото тело или она гласачко тело кое инклинира кон одредена поголема политичка партија. Дали Левица му прави штета на ВМРО-ДПМН? Не. Левица има гласачи кои што се од оние така наречени фринч или рабни гласачи, и ги нарекол, по недостаток на друг збор,
оние кои што се поблиску до екстремите на политичката идеолошка матрица. Значи имате центар, имате лев центар и десен центар. Доколку не знам, сада сам е лев центар, ВМРО ДПМН е десен центар, овие се многу по-налево и многу по-надесно. Да. Тие гласачи кои што ги собира, кои што ги собира левица. Така да, од една страна тоа се гласачи кои што се релативно лојални. Нише национал-социалисти. Но од друга страна тоа се гласачи кои што се ограничени. Затоа што ви имате ограничен број на гласови кои што се на работ. Најголем дел од гласачите се во и околу центар. Така да тоа е во однос на тие штети и не знам левице и други политички партии. Така да политичка штета, пак ја кажам, може да направи партија која што црпи директно од гласачкото тело. Дали Максим Димитриевски му прави штета на СДСМ? Е, тука веќе е друга. Тука веќе е друга. Значи, тука веќе имаме гласачи, пак не би го нарекол тоа политичка штета. Затоа што тука имаме гласови кои што се имаат разочарано од актуелното раководство на СДСМ, па се луѓе кои што ја подржуваат, тој го подржуваат тој лев центар, кои што имаат социјалдемократски идеологија, но кои што се имаат целосно разочарано од актуелното раководство на СДСМ, и тие наоѓаат една многу добра опција, односно алтернатива кај Максим Димитриевски. Значи пак не прави Максим Димитриевски штета на СДСМ. Туку едноставно успева да допре до гласачите кои што се сериозно разочарени. Тоа се луѓе кои што нема да гласаат за СДСМ на овие избори. И да не беше Максим Димитриевски, тие луѓе немаше да гласаат. Но едноставно со Максим Димитриевски имаат алтернатива за кого да гласаат. Добро, ако левица реално не го загрозува ВМРО ДПМН, зошто се толку обседнати со него? Еве, вчера им пресметав, ја дека за 24 часа имаа 37-8 постови против ВМРО, сега стигна бројката за уште 24 часа за преку 100. Затоа што мислам дека тоа се базира на една погрешна предпоставка на левица, дека они може да земат гласови од ВМРО ДПМН при директна конфронтација. Значи, као еве, ние сме, како беше, ние сме поголем папа од папата. Односно, дека поголеми патриоти. Дека левица може да земе гласови од она гласачко, ВМРОвско гласачко ткиво, преку тоа што ќе го нападне ВМРО. Во суштина, они со тој напад само може да изгубат. Затоа што, доколку вие сте опозиција и ја напаѓате главната опозицијска партија, која што треба да биде стожерна или наследната власт, тогаш како беше опозицијата на опозицијата, непријателот на мојот непријател, нели може да биде мој пријател. Се создава дел, кај дел од граѓаните, кои што може би имаат симпатии за левици, кои што може би ќе се одлучат да гласаат за нив, се создава сега една двојба, дали треба да се гласа за левица, со оглед дека левица не го напаѓа, не ја напаѓа власта, против која се, и формално, туку ја напаѓа опозицијата. ВМРО ДПМН во опозиција 7 години. Зашто вие како опозицијска партија ја напаѓате опозицијата? Така да левица може од ова само да претрпи штета. Да сум ја ВМРО ДПМН, ја би ги оставил, искрено, ја би ги оставил, бидејќи потенцијалните гласачи кои што сакале да одат кај левица може многу лесно да се приориентираат. Токму поради таа перцепција што може да се создаде. ВМРО ги оставам, само ги стимулира дури уште поише. Сакам, да, значи, мислам дека левица треба да преиспита својата стратегија за избори. Значи, прво, не можете вие да отцепите гласачко тело од најголемата опозицијска партија, особено што левица веќе не е нова партија, левица веќе функционира 8-9 години. Три раскори значи, има. Вие можете да црпите гласови од се уште оние кои што се неопределени, кои што се опозицијски настроени гласови и кои што инклинираат можеби врз база на ставовите повеќе кон вас. Но, доколку вие се обидите да нападнете наместо власта опозицијата, тогаш е прашање дали тие гласови кои што пак ја напоменам се опозицијски, че се против власта, ќе дојдат кај вас. Доколку левица продолжи вака, тоа ќе иде всушност само во корист на ВМРО ДПМН, а на штета на самите нив. Колку кандидатите им нас носат додадена вредност? Сега, ајде да бидеме, да ги ставиме до сега, ги знаеме сите. Пример, Стефче Јакимовски, на гром
добро, по дефолт му носи, пошто во исто време и председател на таа политичка партија. Но, да речеме, Максим Димитриевски на Знам, Билјана Ванковска на Левица, Гордана Силјановска, Тавкова на ВМРО и, како се вика, и Стево Пендаровски на СДСМ. Ајде да почнеме еве со Силјановска. Дали Силјановска му носи овој пат, за разлика од предходните избори, кога де-факто му носиш, тогаш ВМРО беше во многу слаба позиција, таму донесе додадена вредност. Дали сега му носи Силјановска додадена вредност на ВМРО? Со оглед, види, со оглед дека кандидатите веа пред, да кажеме, десетина дена, јавно, нели, не објавени, туку им стана познати на јавността, особено говорам за барем пет од овие седум кои што успеа, нели, да го поменат цензусот, од тие 10.000 гласа, односно да ги собера тие 10.000 подписи. Мислам дека на ова прашање ќе можам да ви одговорам следниот вторник, кога ќе имаме, не следниот вторник, него после вторникот после тоа. Но вака како перцепција се анализираме без анкети. Кога имаме анкет. Кумулативна процена на гласачите. Па види, теоријата е дека секој нели кандидат би требало да донесе додадена вредност и да ја помогне на партијата, особено што во случајов имаме парламентарни избори. Се малку вулгарен, ама ако ставите некоја Дилајла, таа ќе ве спушти. Тоа е, затоа е многу важна процената на партиите. Значи, предпоставка е дека секоја партија ќе се обиде да предложи кандидат кој што ќе им донесе додадена вредност и кој што ќе се обиде после таа партија да ги искористи тие гласови и за парламентарните избори кои се за две недели после првиот круг председателски. Сега дали ќе бидат успешни сите во таа нивна процена, затоа ви реков, ќе видиме за, не знам, десетина дена од сега. Ивице? Не знам. Јас уште сметам дека овој прв круг на председателските избори е клучен и критичен и дека знаеш, постојат избори вододелници, ако можам така да ги наречам. Избори по кои што веќе се ништо не е исто. Ја не верувам дека овие ќе бидат такви. Такви се. Знаеш зашо се такви? Зашо ќе исцрта нова политичка сцена во Македонија. А добро, и демократска алтернатива се исцртала. Не е така. Значи, избори вододелници, види, тие избори беа страшна вододелница. 98 година имавме прва демократска промена на власта во Македонија. За прв пат по 1944 година Социјалдемократскиот сојуз, односно сојузот на комунистите на Македонија, отиде во опозиција. Не можеш да кажеш дека тоа не се избори вододелница. Избори вододелница се изборите од 2006 година и цртаа тотално нова политичка сцена во Македонија. Сега според тебе вододелница е секојаш ВМРО кој ќе победи? Не. Малко не е така. Да не, не, не е така. Не гледам пристрасно воопшто. Вододелница е беа изборите од 2017 година, зашто сигнализира дека генерацијата Груевски, ако можам така да наречам, генерацијата која што не помнеше ниту еден друг политичар освен Груевски, го сруши Груевски. Можам да дискутираме кога и како. Овие избори се вододелници затоа што ќе исцртаа дека Македонија има поинаква политичка сцена. И развојот на настаните после изборите ќе се одрази на сите политички партии, вклучително на ВМРО-ДПМ. Затоа што јасно е дека политичката понуда мора да е различна. Обштество се променило, не е исто. Затоа се тие малите партии. Не заради ти што викаш, значи, понуда. Е, сега, таа понуда во 2006 година ВМРО-ДПМ не успеа да калибрира и да се прошири кон центарот. Види се, јас. Така што тоа е... Не мислам баш дека се променило, јас мислам дека во Македонија секогаш постоеле крвожедни и екстремни луѓе. Тоа што некој сега пробал политички да ги канализира е друга работа. Не се сменило нешто многу општо. Кој коментар на овоше го зборуваме? Не многу филозофски пристапи, професор. Не ви се допаѓа вас очиглед? Не, види, сите избори се значени сами по себе. Овие избори може би се позначени од неколку изборни циклуси предходно, затоа што ова ќе одреди насоката на Македонија и ќе одреди дали едноставно ќе се излезе од ова, би рекол, апатија која што е имаме изминативе неколку години. Затоа што ова
моменталната власт настапи со сите карти ги стави само на таа европска интеграција. Очигледно е дека е многу тешко таа европска интеграција да успе на начин како што ни сметаа дека тоа ќе биде. А секоја политичка опција треба да има неколку алтернативи кои што ќе може да ги имплементира доколку некоја од тие, односно примарната алтернатива е неуспешна. Во случајов они ставија све на една карта, излезе тоа дека е неуспешно и немаат друга идеја, немаат алтернатива што би правели. Затоа сме во оваа ситуација моментално во која што сме се. Во однос на алтернативите, дали сметате дека ќе се промени, Али Ахмети, дали живее сценариото на Никола Груевски, трагедијата на Никола Груевски со 7 години задоцнување? Тие беа долгогодишни партнери. Во 2017 година Груевски, нели, си замина од политичката сцена. Али Ахмети преживе уште 7 години, но дали ова му е задњо, како да кажам, што би рекле ви од Скопје со скопски жаргон. Дали тука завршува и дали ќе отиде дуј во опозиција спред вас? Поетски кажано, ја пеели Али Ахмети лебедовата песна за со Неџмија Ходжа. Види, знаеш како во минатото многу пати му прогнозира на Али Ахмети дека пее лебедовата песна, па излезе дека не е така. Така да јас... Ви ми дозволите да останам скептик. Ова, знаеш што? Пикнува онај кога беше папата Карл Војтила, нали? И вика... гробиштата, вика, ширум католичкиот свет, вика, се препълни со кардинали, вика, кои што чека, вика, да почине папата Јован Павле II. Така и оваш, викаш ти. Политичките гробишта на Македонија се препълни со тие што чека. Ми се допаѓа. Тука многу зависи каков ќе иде перформансот на Дуј и каков ќе иде перформансот на опозицијата. От една страна, кај опозицијата се создаде некаков обединувачки дух, да кажеме, се обединија 4 партии, ПЕСА, Алијанса, Алијанса, нели, на таравари, сега мораме да ги кажуваме според имињата на провенците, БЕСА и Алтернатива и Демократско движење на Меджити, така да тука може да се создаде некаков бран опозицијски како кој што ќе прибере оние така наречени анти-Дуј гласови. Значи опозиција на Дуј. Но друга страна, Дуј е многу поорганизирана партија, и за разлика од овие кои што се уште, иако се заедно, не представуваат еден политички ентитет, така да кој ќе биде успешен, нели ќе видиме на изборите, но ја не оценувал Дуј искрено. Значи, да, мој пријател да се вели, на вистина, мора да му се извинам на Али Ахмети, вели, него навредо е, вика, кај ти пе оварел, а лебедова песна. Така што е, бе, едно извинување од мене за Али Ахмети. Во однос на сите овие работи, прашањето е, може ли воопшто некоја албанска опозиција да ја свати сериозно? Сеа се обединети во еден блок, но сите во блокот по два пати влегува и излегува во влада со СДСМ од 2016-та, па наамо. Само БЕСА еднаш беше во владата. Друге сите по два пати влегува па излегува. Каква е оваа опозиција? Значи, единствено што може да се обиде ова опозиција да направи за да биде сватена сериозно, е да делува обединето. Затоа што они сега се здружија, но се уште немаат заеднички глас. Е сега, моја предпоставка е дека таравари е тој заеднички глас, како нели заеднички председателски кандидат, кој што ќе се обиде да обедини. Дали ќе успее во тоа, затоа ви реков, доколку успее во тоа, тогаш таа група, да речеме, влен, значи коалиција може да се надева на добар резултат. А доколку... може да се случи после изборите повторно да се распрснат, независно кој ќе прави влада, или најверојатно ВМРДПМ, па две да отидат, други да не ќе додат, едни да одат со СДС. Види, во зависност од резултатот кој што ќе го постигнат, мислам дека... Ке ни се е можно, знаеш? Мислам дека таа желба за да се симне Дуј од тронот ќе биде поголема од можните кавги кои што може да произлезат. Па на 20 ќе им текне дека не се така лоши Дуј, у ствари. Не, значи,
Види, све е нормално. У политиката се е може. Па чим на зијади села му текна дека дуј не се така лоши, после колку години тамо с протиставување меѓусебно, кај му беше главна опозиција на дуј. Затоа ве реков, мислам дека желбата да се симне дуј, дали поради идеолошки, политички, лични и какви било други интереси, е сепак поголема во моментов кај овие партии. Е сега, дали они ќе успеат тоа да го одржат, доколку успеат да станат дел од следната влада, ќе видиме. Но прво е прашањето, и тоа е голямо прашање, дали они воопшто ќе успеат да бидат дел од следната влада, односно каков ќе им биде резултатот на избори. Тука не говорам дали они ќе успеат да победат, но дали ќе успеат да освојат барем приближно број на пратеници колку дуи, со оглед дека, нели, иако она победник со победник не важи, но сепак, заради двојно мнозинство потребно за одредени закони, сепак тие треба да имаат не повеќе од, не знам, 1, 2, 3, може би 4 пратеници. СДСМ ја тргна розата, нели, од логото, така што сега не може да кажеме дека оваа коалиција е Guns and Roses, но може да се случи... Сега е Бетер Тупаниц. Да, Guns and Fists. Не, тоа многу брутално звучи. Брутално како на некои навијачи малце Клоклор Коринч ми е сценариово, но со ВМРО ДПМН е јавно одбива е овде високи функционери на партијата, подпредседатели, председателот на партијата јавно кажуваат дека Guns and Lions нема да се случи како комбинација. Тоа зависи од бројот на пратеници кој што ќе им даде помала или поголема удобност на ВМРО ДПМН, но најмногу зависи од тоа каков ќе биде перформансот на таа опозицијска коалиција влен. Значи, не, така да во случајов не зависи само условно кажано од ВМРО ДПМН. Доколку они успеат да создадат перцепција дека се добра алтернатива на дуј кај етничките албански гласачи и со тоа постигнат одреден перформанс, односно освојат приближно ист број на пратеници, сличен број на пратеници со дуј, не велам дека мора да победат, но треба да освојат приближно сличен број на пратеници, во тој случај да, ќе се соглас. Но доколку доживеат фијаско, тогаш не можеме да очекуваме дека ќе може да бидат делот следната власт. Иако, како што сега стојат работите, они имаат реално добри шанси. Значи, за прв пат, после многу изборни циклуси, власта на дуј е загрозен. Тоа е реалност. Боцевски? Чекај, постави го ти прашањата, еде уште го думам. Не, ја сакав да одјавувам више. Ти сакаш да одјавуваш? Да. Добро, ајде сега една збирна проценка, па да одјавуваме. Тоа ми беше само го барав како да го формулирам прашањето. Нешто сабелево сум радио сум. Мора да признам. Слаб доручекот. Како збирна процена? Збирна проценка. Првиот круг, вториот круг. Што се цртаеве сега? За председателски говориме? А, првиот круг е за председателски. Не. Говориме вкупно не, и за... Не, и едното и другото. Затоа сега, види. Вака најубаво прашање ова. Да, и пола сад нека збори гостинот. Ќе бидам многу краток затоа што мислам дека ги опфативме овие теми предходно. Од она се што може да се види според истражувањата, имаме многу сериозна опозицијска наклонетост на македонската јавност во однос на ВМРО ДПМН и СДСМ, така да очекувањата се дека ВМРО ДПМН ќе има убедлива победа на тие избори, дека кандидатот ја води во првиот круг со огромни шанси и да победи, се разбира. Кај етничкиот албански блок е малку покомпликувана ситуацијата, тука се уште има одредена предност дуј, но и опозицијата има шанса за да постигне еден добар скор, односно добар резултат на изборите и со тоа да ги загрози дуј, може би да биде дел од следната власт заедно со ВМРО ДПМН. Тоа се предпоставките сега во моментов. Како ќе се движат понатаму, се разбира, нели ќе зависи од истражувањето. Ви благодариме, Божиновски, почитувани слушатели, останете со 98,1 FM, затоа што и утре следува уште една Smoking Gun емисија.